Вечер нам добро познат од музичкото шоу Пинкови Звездички и ова шоу беше всушност одскочна штица за Лина во вистинска смисла на зборот, затоа што тој ја донесе можноста да ја представува Србија на 13-тото издание на детскиот Евросонг. Ленина песма или песната на Лена е композицијата со која ќе се обиде повторно да не освои. Лена Стаменковиќ за Србија, реден број 1. Инако мора да кажеме дека Бугарија всушност овој пат искористи преку видео честитки да ја покажу убавината, а оно што го видовме е Перикон, односно најпопуларниот археолошко пронаоѓалиште. Ово е песма о свету Kome sunce je tama, u kome cveće ne cveta, u kome deca su sama. Ovo je priča o suzi koja na srcu mi leži, osobi koja je hladna, da svetlo kad se završi dan.